тројца мајмуни ставаат у кафез, има скали во кафезов, голем, нели, кафез, скали и горе има овошје, храна има за нив. Тргнуе првиов мајмун да оди по храната. И како тргнуе мајмунов, така ладен туш, ладен млаз вода ги прска сите мајмуни, така. И вриштат, пиштат, нели, гракаат, се враќа назад овој. По некое време си се доаѓаат на себе, па тргнуе другиов, тргнуе, по тоа, па ладен туш, ладен млаз ги плиска сите мајмуни и сваќаат дека тоа е третиов, таман да проба овие двајца го држат. И добро му иде паметот. Експериментов иде, вадат од кафезот еден од мајмуните, ставаат нов. Значи, не знае за туш ладен, не знае, ја гледа храна, овој тргнуе нагоре и овие фаќаат и го тепаат, го влечат надолу и го тепаат, го гребат, го касаат за да не се качи до тоа. И овој не разбира зошто е тепањево, ставаат нов. Значи има два нови и еден стар. Така, овој новиов тргнуе, што е последниот нов, тргнуе, го тепа стариов што бил испрскан со ладна вода претходно, ама го тепа и новиов, а не знае зошто го тепа. Ама знае дека традицијата, ако тргнеш, те тепаме. Ги вадат сите мајмуни, и вој третиов што останал од старите, и ги вртат мајмуниве. Цело време ги вртат, цело време нови мајмуни. По еден нов ставаат. Како тргнуе, така другиот двајца го тепаат, не знаат зошто го тепаат, не знаат што се случило, не знаат ни дали ќе се случи тоа повторно. Битно знаат, ако некој тргне по скалите нагоре, ќотек.